Зоран Заев сега ве наградувам со функцијата советник, бидејќи сте му биле на располагање и сте биле златна резерва, ако одлучел сам да оди 2013 година на избори во Струмица. Да, ве наградува и ги дава функција советник. Врска нема. За што советник? За меѓуетнички односи. Така е. Зар немам ја тоа искуство? Кој има поголемо искуство од мене за тоа? Е, како ќе ги подобрите со албанците меѓуетничките односи? Како ќе ги подобрите? Еве, конкретно ја прашам, како со албанците ќе ги подобрите меѓуетничките односи, бидејќи тие ве обвинуваат дека сте припадник на народ кој вршел геноцид врз нив од 1912 до 1956 година. Вие сте геноцид. Друго е обвинување, друго се факти. Дали четири-пет народи у светската историја се обвинети дека се геноцидни? Со Тиранска платформа, вие се обвинети дека сте геноциден народ и сте советник, на пример, за меѓуетнички односи. Како ќе ги поправате? Секој може да каже се што, меѓутим историски факти се историски факти и историски факти ќе да докажат подруго.